добро вечер во Топ Тема. Првпат во историјата на собранието, премиерот сам побара гласање на доверба на владата и ја доби довербата денеска. Зошто дојде до овој испит на парламентарното мнозинство? И дали опозицијата беше матирана, како што тврдат пратениците од владеачката коалиција? Вечерва е тема на оваа дебата, но и дали собранието конечно ќе се врати во функција. За сите овие прашања вечерва дебатираат пратениците Снежана Калеска-Ванчева од СДСМ. Добро вечер. Добро вечер за Мила Левков од ВМРО ДПМН. Добро вечер. И добро вечер за Халил Снопче од Алијанса на албанците. Добро вечер. Собраниската седница, како што дознаваме, е завршена. Таа продолжи и по гласањето на довербата на владата и се најавува дека собранието ќе продолжи во тој, на тој начин, значи нормално да функционира, но дали е така, допрва ќе видиме. Господине Левков, вашата партија ја напушти салата кога се гласаше довербата на опозицијата. Вие најавувавте ново парламентарно мнозинство. Така е. Најпрво благодарам за поканата. Да, на вистина еден буден ден, посебно еден цел месец неусогласување кај владеачкото мнозинство и посебно еден скоро цел месец каде што не успеа да се соберат да одржат седници. Конечно денеска тоа се случи. Видовме дека за прв пат во нашата парламентарна историја, како што рековте, премиерот сам го остави според членот 217 став 3, кој што практично оневозможува дебата, односно оневозможува било каква дискусија за доверба на владата, едно изигрување. Вие во најавата рековте пресврт или пребројување, ние би рекле превоспитување на мнозинството, токму во оној стил кога видовме дека најавија дека ќе делуваат како посебни пратенички групи од ЛДП и од Демократскиот сојуз, кога со остар тон кажа дека тоа е напад и удар на владеачкото мнозинство, токму во овој стил и денеска видовме еден настап на Зоран Заев во кој што возможи само една работа, а тоа е да купи 3 месеци, затоа што согласно со членот 93 од Уставот, било која ново барање за доверба на владата ќе треба да биде поставено најмалку најкратко во рокот 90 дена. Оно што направи Заев денеска е едно превоспитување на неговото мнозинство кое што не му овозможуваше да свика седници и едноставно купување на време. Така ние ја оценуваме ситуацијата која што оно што се случи денеска во македонското собрание. Но и факт е дека вие не обезбедивте ново парламентарно мнозинство. Ќе видиме доправо. И вие излеговте не ја гласате владата како опозиција. Шокирани ли бевте од овој потек на премиерот? Не, шокирани. Видете се, за нас едноставно потекот на премиерот господин Заев е нелогичен потек, пошто не сметаме дека е потребно да се пребројуваме. Зошто да се пребројуваме? Затоа што ако има потреба да се докаже дека има кворум, тоа значи, дека има мнозинство, значи ќе се закаже седница и пратениците од мнозинството ќе дојдат над 61 и ќе докаже дека имаат кворум. Што е факт? Факт е дека во државата еден месец ние немавме седници. Беа натрупани, да не речам, стотици закони во комисиите и што, бидејќи немаше заседување на пленарни седници, значи тие закони не можеше да се усвојуваат. Значи тоа покажува дека владата имало внатрешни проблеми. Зашто? Какви проблеми? Ја не можам да се спекулирам. Меѓутоа, фактички проблеми имало. Е сега, хајде, успеле на некој начин да се договорат и ќе направиме фактички ќе барам доверба. Значи тоа е со некоја тенденција да даде некоја порака на некои структури внатре партиски или кај СДСМ или кај ДУИ, не знам, кај мнозинството дека се е окей. Меѓутоа факт е дека пред еден месец владата немаше над 60 пратеника. Денеска имаше над 60 пратеника и логички утре повторно нема да има над 60 пратеника. Значи ако одиме вака со испазарувања, значи тоа не е принципиелна политика. Меѓу еден факт е друг, има еден факт на случувањата во собранието. Спомнавте вие, значи 90 дена. Меѓутоа ако опозицијата обезбеди 61 потпис, тоа не важи. Значи можеби премиерот мисли да добие 3 месеци во моментумот каде што се усогласил со некои незадоволни групи, не можам да спекулирам. Меѓутоа постои еден друг факт. Замислете се, последната седница пленарна на собранието на Република Македонија е кога се избра Насел Зибери, бившиот кандидат за премиер за јавен правобранител, да. Така ли? Е сега, народен правобранител. Народен правобранител, извинете, значи народен правобранител.
Во тој момент власта успеа да осигура 61 пратеник, иако еден пратеник имаше конфликт на интереси, семени, нели така, значи 61 требаше, 61 успеа. Значи, кога требаше да се донесат закони битни да ги зачуват нивните интереси, значи, кога треба во судство да истакнуваат нивни луѓе во обвинителството и така натаму, како и во јавниот народниот правобранител, тие може да спадат кворум, бидејќи ќе си бранат сами себе си. Значи, за такви закони тие немаат проблем, се служуваат и сите доаѓаат. Меѓутоа, за некои други закони кои што се битни за државата, еве пример конкретен, закон за попис, значи, тие не може да спадат кворум. Значи, ние како Коалиција Алианса и Албанците Алтернатива бевме тие што не само створија кворум, туку со нашите гласови овозможивме да се донесе закон за попис. Нели, дури председателот ни побара само 6 пратеника ни се доволни, рече, и внатре беа 55 пратеника од мнозинството. Законот за попис се донесе со 62 пратеника, од кои 9 бевме од опозицијата, од Коалицијата Алианса за Албанците Алтернатива. 53 плюс 9, 62. Значи, дури 20 пратеника од мнозинството што биле внатре во салата, не гласале за тој закон. Значи, што сакам да кажам? За битни закони за функционирање на државата, за закони кои што се во застој, тие ги ствараат тие проблеми, не знам, имаат внатрепартиски препокување и така натаму, а кога се зборува за закони, кај што го, да речеме, капитални закони за зачување на нивните интереси, лични, пошто тие луѓе ќе ги бранат нив од разноразни феномени во државата, тие немаат проблем да стварат форум. Значи, ова е хипокризија голема од страна на власта. Значи, тоа значи, не може да се промочува. Вие не верувате дека тоа абсолютно мнозинство е толку утре може повторно цврсто да падне. Дали гласањето доверба на владата го дисциплинираше мнозинството во парламентот како што се некои од првите реакции по ова гласањето доверба или не како што тврди опозиција? Добро, најпрво добро вечер, благодарам јас за поканата. Прашањето беше дали ова гласање на доверба на владата го ја дисциплинираше опозицијата. Јас не знам, навистина не можам да знам што ќе се случи. Дали го дисциплинираше мнозинството? Мнозинството? Да. Мнозинството е дисциплинирано. Бидејќи она што го зборува значи, опозицијата, дека апсолутно не е точно. Мислам, фактите се поинакви, а тоа е дека ние на самиот почеток, значи доверба владата се гласаше со 62 пратеника. Значи изборите покажаа тоа што го покажа, изборните резултати се тие и ние имаме мнозинство од 62 пратеника. Ние никогаш не сме рекле дека имаме поголемо мнозинство. Ниту можеме да тврдиме да не се знае како ќе биде, може ќе се зголеми мнозинството во текот на наредниот период, но факт е дека се до сега сме имале 62 пратеника. Е сега. Она што цело време се обидуваше опозицијата и можда некој начин и легитимно, нели, опозицијата, тоа е работа на опозицијата. Но сепак, мислам дека во услови кога се соочуваме со пандемија, се соочувавме и се уште се соочуваме и со изолирани пратеници кои што мора да бидат ради контакт со ковид и со болни пратеници од ковид во овој период имавме. Значи, опозицијата правеше се, знаејќи го тој факт, значи, за да не дојде до работа ефективна на собранието. Значи, затоа што вие да изгласате дневен ред, ви требаат 61. И сега, секогаш, што беше целата работа? Ке влезат, ке се подпишат и кога ке видат дека немаме 61, значи ако немаме 61, воопшто не влегуваат. Mm-hmm. И тоа беше сега. Последниот месец дена, точно е последниот, на 16 февруари беше закажана седницата и не можеме да го изгласаме дневниот ред, за да може да работи собранието, затоа што позицијата повторно не сакаше да учествува во работата на собранието. И од тамо, особено во овој период, се погласно беше дека
имаме проблеми ние во коалицијата, дека немаме, дека пратеници ја напуштаат мнозинството, дека мнозинството е всушност кај опозицијата. И се ствараше една перцепција, оствари сакаа да наметнат перцепција во јавноста дека владата всушност веќе нема мнозинство од 62 пратеника. И сега многу е легитимно тоа што премиерот го направи денеска. Тоа му го возможува деловникот и тоа е член од 217 ставот 2. Значи тоа може во секое време усмено да побара да доверба на владата. Во овој контекст, особено изминатиот месец дена, беше многу логично тоа што го направи премиерот, за да знаеме и целата јавност да знае, да престанат спекулациите во јавноста и дезинформациите дека во собранието веќе постои некое друго мнозинство. Денеска се виде дека не постои друго мнозинство. Единственото мнозинство е мнозинството на СДСМ и коалицијата и се покажа со 62 пратеника. Дали ни е утре кога ќе продолжиме со седницата или некоја друга седница повторно, ќе имаме проблем да имаме 62, односно 61, никој не може да знае, затоа што никој не може да знае дали ќе биде во здравствена состојба да присуствува. Не, на страна здравствената состојба се одборува. Знаете што, се извинувам, само што ова да. Ние не можеме да го пренебрегнеме тој факт. Не, бидејќи се соочуваме за односите во коалицијата. Значи, односите во коалицијата и опозицијата. Јас само едно ќе кажам, дека не се работеше за односите во коалицијата, покажуваше дека секогаш кога ќе се закажаше пленарна седница во собранието, значи не беа само претениците на СДСМ или некој од коалиционите партнери не учествуваше. Се случуваше, да нема пратеници од СДСМ, можда некој од Дуил Вилок, меѓутоа не станува збор, апсолутно, не станува збор дека некои пратеници кои што припаѓаат на или коалиционен партнер обструираат работа, ни случајно. Но факта дека не доаѓаа пратеници од Дуи. Најправин, благодарам, мора цврсто да се спротистам на она што го кажа колешката која кажа дека опозицијата не давала поддршка за многу значајни закони, дека влегувале во сала и излегувале. Најправин, голем број од тие кои што се... Не, рековте. Така рековте, добро. Во секој случај не давале поддршка. Дека се оневозможувале да има форум и да функционира собранието. Само за пример, на вчерашната седница, дојде на 22-та седница, дојде на ред предлог закон за измена на законот за заразни болести, на кој што предлагаче ВМРО ДПМН, истата точка беше прескокната. Се прејде на 24-та седница. Зошто не дискутиравме на таа точка? И сега може би е нова за дебатната емисија, меѓутоа еве ќе ви кажам ситуациите во собрание, секогаш кога ќе дојдеше до такви обвинувања дека нема мнозинство, сепак одговорноста да го направат кворумот е на владеачкото мнозинство, координаторот Мицески излезе на говорница и кажа: "Закажете една седница на која што ќе ги поставиме сите закони за здравствена заштита, ќе ја наречеме ковид, сите ќе бидеме внатре до еден. Ќе добиете целосна поддршка од целата опозиција. Зошто тоа не го правите?" Затоа што правите селекција и такви закони се ставаат селективно. А тоа што немате мнозинство е затоа што голем дел од тие помалите партии не сакат да се поистоветат со поразите на Зоран Заев, кој што ги има на сите полиња. Тоа е причината. Но денес изгласаат доверба. Јас сега. Видите, вие можете. Да, Снопче па. Видите се, вие напоменавте некои спекулации што се ствараат. Еве, потполно одговорност тврдам. Алијанса за албанци, за албанците и Алтернатива, коалицијата наша, никогаш во ниту еден случај не излегла со некоја таква спекулација. Никогаш не сме тврделе дека некои пратеници од Дуи и да речеме од Беса или некои други ќе преминуваат кај нас. Никогаш. Меѓутоа секогаш сме гарантирале дека нашата пратеничка група е стабилна и цврста. Напротив, и од СДСМ, и од Дуи, и од вашиот коалиционен партнер Беса се уште до ден денес излегуваат такви спекулации. Значи дека наши пратеници ќе одат во дел на владачкото мнозинство. Значи од ваша страна се прават овие спекулации.
не се прават од наша страна. И спекулациите не се причина да се пребројиме. Значи, јас сум убеден дека тука има некој психолошки фактор. Но ВМРО ДПМНЕ да. Најави ново парламентарно да. Мнозинство. Па тоа е друга работа. Значи, тоа е, значи јас се извинувам значи, кога реков да, не, на сега ми се на ВМРО како да се пребројуваме. Да, беше... Значи, затоа реков ја доволно е да стварате вие кворум, да гласате со 67 пратеники, тоа е доволен доказ, не треба пребројување, значи тука некоја психолошка порака сака да се прати. Ова е прво. Да речеме сега, да не се заканавме ние коалицијата Алијанса за албанците и Алтернатива дека ќе го блокираме собранието, немаше да се вметне законот за државенство. Дотичната комисија што ние предложивме, дотичната комисија два пати заседаваше, ние законот го подлежувме уште на кога беше тоа на 16 декември, се уште комисијата не е заседавала, значи тоа се блокира од страна на мнозинството. И сега ние се заканивме дека нема да дозволиме нормален тек на работа на собранието, ќе ја блокираме говорницата и беше принуден председателот на дотична комисија за петокот да ја закаже комисијата за таа точка. Значи ова е факт. Ние не сме ги блокирале собранието за значени закони за државата. За ребалансот на буџетот кога се донесува економски мерки, ние не блокиравме, да, бевме дека за вакцините, за вакцините не блокиравме, бевме тука. За пописот не блокиравме, бевме тука. Меѓутоа, ние не сме должни да ствараме кворум на мнозинството, се разбира. Значи тоа е ваша обврска. Вие треба да гарантирате функционалноста на власта. Да. Но дури зборот иронично блокада... нашиот координатор денеска на ироничен начин рече еве ние ќе поддржиме сите заедно да не ја земате таа причина со ковидот за понатаму, иако еден месец немало кворумот со ковидот од владеачкото мнозинство. Да, ние предложиме еве 69 да. Пратеника да се вакцинираат и еднаш за секогаш еднаш за секогаш да го решиме тој проблем. Се надевам дека најбрзо ќе го решиме. Зборот блокада најчесто го слушаме кога ќе зборуваме за собранието. Значи, јас сум председател на комисија. Јас сум председател на комисија. Блокада. Дали е вистина? Комисија, што не функционира. Не сум имал се уште ни една седница на дотична комисија. Зошто? Затоа што 8 члена, 8 заменика од владеачкото мнозинство, два пати кога сум закажал комисија, не дошле на комисија. Значи, тоа не е блокажа. Значи, блокажат и овие зборуваат само кога ќе им одговара ним. Значи, кога ним одговара, тоа не ќе јавно да признаат. Дозволете да одговори господја. Значи, најпрво, кога споменав значи, за блокирањето, мислев многу повеќе на ВМРО ДПМНЕ, бидејќи колегите од пратеничката група на Алијанса, значи, факт е дека сите овие закони за кои што кажа дека дале поддршка, навистина ја дадоа поддршката. Но тие закони за кои што зборува и буџетот за кој што дискутираме, па тие се со општото добро. Иако или за вакцините или за ако ние тука не можеме да најдеме заеднички јазик како собрание, како избрани од народот, одговорноста е на 120 пратеници. Одговорноста секако дека не поголема кај мнозинството. И тука немам дилема. Но, јас само ќе ве подсетам, ретко вие можете да најдете парламент во Европа, кој што има апсолутно мнозинство владеачката партија. Никаде скоро нема. Да, но најчесто, парламенти функционираат. Но парламентите функционираат. Значи, има простор за дебата. Но несватливо е, значи, да не се овозможи. Знаете, од една страна, сакаме, викат, особено пратениците на ВМРО, значи, ние сакаме да дебатираме, закажете се, сакаме да дебатираме, но кога ќе треба точката на дневен ред да дојдет, тогаш нема да го гласаме дневниот ред. Ние сакаме интерпелација, ама седницата на која што е ставена како точка на дневен ред, нема да изгласаме дневен ред. Значи, тоа е навистина несватливо. Но, или воопшто на комисија. Дали е вистина дека се прескокнуваат законите кои се предложени од опозиција? Знаете што, ја само прво седниците се закажуваат и дневниот ред, знаете како се предлага и тоа е во координација со координаторите, председателот е негова надлежност и така се ставаат точките на дневен ред. Беше на дневен ред? Точно е дека
се случува некои точки да бидат прескучени и да препрецатола, значи друга точка да се работи, зошто? Затоа што ние многу често се извинува, многу често ни се случува да матичната комисија не ја завршила својата работа. Сите услови се исполнени. Да. Значи да ве подсетам дека комисијата за финансирање колку пати се ги одлага седниците? Значи прво заклучни закони. Вака, целосно лицемерие вие. Ма не, велите, како лицемерие? Целосно значи, лицемерие. Јас со ова што го говорам, да значи стојат еден месец. Ма има ама докази седници. И првиот ден кога точно првиот ден кога го направивте мнозинството, се предлага гласање 6 седници. Гласање за доверба на влада по член 217 став 2, кој не овозможува дискусија. А... И вие велите за најзначајните. Да, но и вие сте го изгласале тој деловник, не. Кој дел се искористува? Јас не велам дека не е законски. Ама што вела... е нелегитимно? Што а зошто? Зошто вие не го искористивте членот 214? Меѓутоа имате нешто што е неетички. Не можете посем таков ден во кој што еден цел ден во собранието го посветивте на Зоран Заев да доваѓате во емисија и да велите за најважните закони за заштита на населението и здравјето на населението. Ние немаме вакцини никакви во државата. И ние не го искористивме денеска, јас се согласувам со Халил, тоа што рече. Немаше потреба од гласање на доверба, нека дојде мнозинството, тие што се закони потребни да се набават вакцините, да дојдат во државата, да почне вакцинација, дајте тие да би ја ставили. А зошто вие не побаравте интерпелација на владата, ако е ваква ситуацијата критична, како што значи, видите, може комотно, има доволно време да и најавувате поднесовте интерпелација за неколку министри, една помина една за Димитров. Помина, имате уште две. Три, но зошто не поднесовте интерпелација за целата влада? Тоа беа чекорико што требаше да дојдат, поради тоа... Или таксизиравте за локалните избори. Поради тоа... Мора да кажам уште еден факт. Значи, јас спомнав комисиите. Е, зошто се блокираат комисиите сега од страна на мнозинството? Што кажав? 8 члена има дотичната комисија. Која комисија? Комисија, анкетна комисија за човековите права во државата. И слободите човековите права. Значи, 15 члена, од кои 8 се од власта, 7 се од опозицијата. Меѓутоа, 8 членови од власта имаат своји заменици. 8 плюс 8 се 16. Два пати сум закажал седници, како претставки од граѓани. Представки од граѓани, да ги разгледаме. И членовите на власта, од 16 можни членови, никој не доаѓа комисија, заради немање кворум, ја не можам да почнем со заседавање. Зошто е тоа така? Извините, само да завршам. Да и дозволиме на господјата... Само да завршам. Затоа што представките се од граѓани кои што се жалат од институциите на системот. Кој ги контролира институцијата на системот? Власта. Значи, па, власта е нормално, не дозволува да се разправа за вакви работи. Да. Значи, и ова е блокажа со власта. Но зашто тогаш би се согласила да има тоа таква комисија, значи, ако не се согласува? Треба да видиме принцип, ја ли до крај? Да, дозволиме добро, да видиме. Добро, јас ја разбирам потребата нели, да се критикува и така треба, и треба да се критикува, но... Знаете, многу повеќе би сакала да тој критички осврт го имаме на нормални комисиски седници, на нормални пленарни седници. За жал, многу често тие се оневозможуваат затоа што се барат паузи, процедурални до бесвест. Впрочем, и денеска имавме, зошто прашувам, мораше да има потреба од толку процедурални прашања, а не се стави согласно деловникот 217 членот премиерот да си каже тоа што си сакаше да си го каже, да се стави на гласање и да продолжиме со дебата во собранието. Кога ги споменавте? Значи, ја да, се... нека ви одговори инаку што со несува да комисиите нешто кога друго ги, ми падна на памет. Кога ги спомена да, процедуралните, кога ги спомена не, сакам само друго само да во делот на комисиите. За образование, само да знаете, кога поднесовме барање да се стави точка разгледување на концепцијата за основно образование на Мила Царовска, ги броев процедуралните на власта. Знаете колку процедурални имаш? 3 дена траеше расправата по процедурални. Дали го знаете тоа? Ги броев, вие имавте над 15 процедурални ваши пратеници кои што говореа над 20 минути. Само за да не дојде, односно се тактизираше да не се расправа за новата концепција на Мила Царовска. Тоа се факти,
Ја стоја позиција. Ја стварно не можам да ве разберам. Вие споменате во собранието, во собранието на наследниците, не е комисијата, не тоа е друго прашање. Ама знаете што, ова се што кажа, сме обструирали да се расправа за новиот концепт во образование, а имаше јавна расправа, значи таа јавна расправа беше сега пред 10 дена за образование, значи каде што и министерката беше тука, и премиерот беше тука, и одговара на цела стручна јавност поканите, и знаете, јавната расправа беше во Криста, во салата, каде што имаме пленарни седници. Време со процедурални. Значи, не, вие ги споменавте знаете процедуралните, сакам не, да ви кажам споменувам. Знаете како, каде? Како власта ги користи за да ги покаже? Знаете каде? Знаете власта и опозицијата ги користи? Ама знаете, знаете што, што Сања? Што се внесува до значи, комисиите? Ако, јас разбирам, некогаш и не викам да дека не треба да се користи процедурално, но дека се претерува. Денеска го имавте, значи, конкретно примерот, сите што следеа, денеска може да видат колку се злопотребува процедуралното. А да не говорам, значи, цело време се зборува клучните прашања, на Комисија за политички систем. Значи, едва и стигнавме да расправаме за стратегијата на Комисијата за спречување на корупција и судир на интереси и за извештајот. Прво, зошто? Стратегијата и извештајот. Затоа што не можевме да почнеме од плеада процедурални. Очигледно се злоупотребува, може да заклучиме. Да, но кога се кај комисиите, еве да ја прашам, вие сте од опозицијата, зошто не се закажува комисијата за надворешна политика каде што чекаат низа амбасадори да бидат назначени во клучни постови? Па направете една статистика значи, кои комисии не се закажуваат, па ќе видите како тоа кога се предводени. Кога ги... Значи тоа не е нешто што е од интерес. Тоа сепак ќе морате да разговарате со председателот на комисијата, меѓутоа кога се закажуваше и кога намерно се повикуваше. Намерно не се закажува. Не, не верувам. И кога се повикуваше министерот да намерно не се закажува, јас се ве отворено ќе кажам. Знам дека не не удостои со ниту една посета. Иако во соседна Бугарија сите заклучоци кои што ги има бугарската страна беа верификувани од страна на нивното собрание. За жал кај нас, во сте, но не е важно да имаме амбасадори во Софија во моментот. Не знам кои се, не знам кои се пречките, ќе морам да го прашам. Да, а вие сте многу загрижени за нашата надворешна и внатрешна политика, а целосно е приватизирана. Јас верувам дека и вие. А од друга страна ги обструирате клучните процеси во надворешната политика. Вие не го знаете. И ова се случуваше и во минатиот парламентарен состав со таа комисија, ова се случува и сега. Дали знаете не. Што содржи акционниот план или не? Целосна приватизација имаме на надворешната политика. Јас верувам дека и вие не знаете. Еве, не велам дека сте не, јас не, подговорна. Сигурно не е оправдување министерот. Не, не, знаете што, дојде на комисија за надворешна политика. Тоа што го имате, толку, значи, гледа, контрадикторни сте. Ако веќе имате забелешки, дајте, нека се закаже ма, комисија. Закажа, беше, не дојде министерот. Ве молам. Политика, ние имавме интерпелација на министерот Димитров и ги искажавме нашите забелешки во на пленарната седница. Се министерот за... Димитров е за европски прашања. Па добро сега, тука за европски интеграции. Министерот Бујаросмани е за надворешни работи. Воред, а за него се нема... исплетува. Инако нема ни една интерпелација за министерот Дуи. Исплетуваат. Тоа е исто интересно. Тоа изет, меѓутоа најави интерпелација за министерот Артан Груби. Не знам дали е поднесена, пошто најави јавно и најави дека не се откажува. Не знам. Јас не знам дека стигнала интерпелација за... Најави јавно и дека не се откажува. Тоа беше јавна изјава, посега не знам дали е поднесена. Меѓутоа, на... ние искажаме тие забелешки, а не знам како функционираат другите комисии, бидејќи ние водиме само две комисии како Коалиција Алијанса за Албанците Алтернатива и колку што има информации комисијата за социјал... Да, не знам како се закажуваат. Не, не, вие рековте општо за комисиите дека да, па тоа реков, ама реков и што е на тоа, пошто колешката избегна одговор. Значи, мојата комисија е блокирана тотално од страна на власта. Затоа би ја барам принципиелност. Кога бараме принципиелност од страна на опозицијата и ако ние не сме должни, пошто вие ги имате одговорностите, мнозинството никогаш не е обструирала ниту една комисија, така да... Јас лично присутував на представките 16 члена и граѓани на дојдат во собрани. Значи, тоа е факт, не може да избегнеме. Тоа веќе ја сум, ја искажал тоа и кај европските представници, кај амбасадорите, кај членовите на ОПСЕ, кај конгресмените на американски држави. Сите се запознаени со работа. Може се да се случи. Знаеш што се случува? Ја доставувам допис до генералната секретарка
Да, добро, писмен... не кажавте, очигледно дека... Не, не, писмен допис не ми одговара на дописот. Да, очигледно... Немам писмен одговор. Дека не има тоа правдување. Писмен допис до председател на собранието, немам одговор. Знаете зашто немат одговор? Пошто не сак, знаат дека се не се во право, и ако има, ако достават писмен одговор, ќе бидат во блеф. Значи тоа е тоа. Генерална секретарка не мола, мислам, не можам. Значи не се, не можам ниту сакам да навлигувам во ништо што ингеренција на претседател на собранието или на феномените. Добро, и го прашав Левков, ќе го повторам прашањето, зошто нема интерпелација за ниту еден министер од ДУИ? Ние ги поднесуваме интерпелациите онака како што сметаме, нели, дека се актуелни темите и постапуваме според тоа. Најверојатно ќе дојде интерпелација за целата влада и за другите министри. Ке има очигледно интерпелација од наша страна. Ние веќе понесуваме интерпелација за министерот за внатрешни работи заради случаите и политичката интервенција селективна за случајот Монстра и други работи што се случуваат. Ке понесеме сигурно интерпелација и за другите, речеме, пошто еве имаме проблем со водата за пиење во Тетово. Граѓаните еве 10 дена немаат вода за пиење. Зошто? Затоа што сигурно, значи, истражувањето да покажуваат градењето на малите интерцентрали во Шар планина се голем проблем. Значи има лизгање на земјишта, има значи расипување, значи загадување на вода и така натаму, значи, и за тоа ќе понесеме интерпелација сега во ТЕК. Значи тоа е, не можеме сите интерпелации одеднаш, се разбира фактички. Не, тоа, ова... за владата немаме можност. Бидеки... Пошто интерпелации за влада бараат 20 подписа, ние немаме 20 пратеника, меѓутоа ќе поддржиме било каква иницијатива од страна на пратениците. Значи вие би се предложиле, но сепак има 34 така да се купи време малце. Сепак ви треба за 3 месеци, не се малку малку време. Дали после ова гласање на довербата можеме да кажеме дека со парламентарното мнозинство докажа дека е цврсто, барем денеска, дали може да очекуваме собранието да функционира нормално? Сите се согласите дека еден месец не имаме освен пратенички прашања седници, се натрупа многу закони. Собранието во изменето месец дена работеше, значи, комисии, комисиски расправи, онамо каде што имаше услови, и тоа се фактички претходно комисиите кои што се водени предводени од позицијата и не дека не се работеше, значи се помина, меѓу другото во овој период помина стратегијата на комисијата за политички систем која што на Државната комисија за пречување корупција и финансирање и буџет беше активно таа не е финансирање и буџет помина неколку закони денеска ги наброи токму тоа сакам да ви кажам точно немавме пленарна седница но не дека собранието не работеше воопшто и не функционираше бидејќи комисии имаше кои што работеа и што функционира и веќе доста нема нема изгласан закон но и впрочем резултатот на тоа беше зашто и денес успеавме да изгласаме или толку многу бидејќи во меѓувреме комисиите доколку ми се успеа да ја завршат својата работа и денеска нели после довербата гласањето за доверба имавме седници. Колку отворени седници имаме сега? Ја не успеав да добијам бројка колку отворени седници. Од вкупно 34, знам дека ја затворивме пленарната, колку отворени? Мислам дека нека нема повеќе од 6 седници кои што се отворени. Не би рекол само денеска има 6 седници. Само денеска, вчера имаше 4. Да, 8 се, значи да се. А секоја тие седници имаат над 5. Па не можеме да се најдеме, се затоа што комисиите работеа, како што рече, има голем број на закони кои што се предлагаат се ова или владата или опозицијата, тие ќе влезат во собранијска процедура. Денеска се изгласа понатаму се закажуваат седници со 50-60 точки, кога нема услови за работење по истите се прекинуваат, се отвара нова седница, само денеска 6 седници, вчера 4 седници, да. Така не успеав да добијам бројка за емисијата колку се отворени седници од вкупно 34. Нас... А не се завршени. Не се завршени, само ги одржуваат. Кајнас нема значи, распоред не точно, на седници. Не дека, дека само се отварат, значи денеска, значи има од 20, значи се отворија седници каде што имаше останато по 2, 3, 4 точки. Значи така да не е ситуацијата таква. И ве молам, значи за тоа постои евиденција и транспарентност, секој може да види. Секој може да види колку седници се отворени, кои точки не се поминати, а кои се поминати. Немаме распоред на одржување на седници. Ние немаме скеџул што се вика. Во нормалниот свет има распоред.
Ние во 3 сати од денеска да, треба да го почитуваме. Дека во 3 и пол продолжуваме со 21, 22, колку се 4-5 седмици. Значи, без оглед колку точки останале. Предлог, значи, закон за измена, закон за заразни болести. Реално е бидме некој распоред. Кај нас кога ќе им текне, ќе закажа седмици. Без оглед дека се стопирани. Окей, значи, деловников возможува такво нешто. Меѓутоа, фактички, не може да се координираш. Почитувам, значи, колега, на сите. Значи, јас би била најстрекна кога би можеле да дојдеме во ситуација. Не само јас, сите пратеници. Ние тоа го дискутираме. Прочем, знаете сега и на процесот Жан Моне в работната група, што дискутираме. Едно од клучните прашања е, значи, да направиме календар на собранието, како што треба. Но, многу добро знаете дека за тоа да го направиме, треба да имаме основна соработка, ние како 120 пратеници. Ама вие, надвор од Жан Моне се обидавте да донесете деловник на сила? Надвор од процесот? Зашто се, а зашто се обидовме? Ние се обидовме и стоиме, на тоа дека требаше да постапката во рамките на Жан Моне. Значи, вака да ви кажам, Жан Моне е сосема друг процес за други измени во деловникот. Ние дискутиравме за интервентна измена во деловникот само заради овозможување да можат пратеници кои што за да ги немате овие проблеми сега што ги имате со мнозинството. И па сега вие сакате тоа така да го приведете, но денеска се покажа кој има проблеми. Дали има позицијата или има опозицијата. И дали имате вие мнозинство или имаме ние мнозинство. После цел месец и мислам дека, знаете што покажавте? Значи, на вистина денеска цела јавност можеше да види, немаме потреба да дебатираме сега кој е мнозинството и кој е во право, а кој не. Или ја покривме веста за новите задолжувања. И за немањето вакцини. И за катастрофалниот, значи, попис. Ги покривме сите. Катастрофалниот попис. Евро, обврзница 700 милиони евра. Па се надевам дека имаме во собраниска процедура. Закон за задолжување за реформа во основно образование 21 милион. Закон за енергетска ефикасност над 20 милион евра задолжување кај Светска банка. Закон за модернизација на земјоделие 46 милиони. За автобусите 70 милиони. 70 милиони. Знаете што, колега? Јас ке бев пресрекна да во едно минато време задолжувањата кои што ги имавме беа користени за вакви цели, за вакви намени и на ваков начин ако беа правени. Но за жал тоа го немавме, пошто ние се задолжувавме за се, ама не за тоа што треба. Погледнете ја стапката на задолжување. И сега заборавате токму за кредити и враќања на преку 500 милиони треба од 2014, треба оваа година стигнуваат. Вие да ги вратите. А зашто беше за Скопје 2014 да ме потсетам? Сега ги набројевте задолжувањата, зашто се задолжуваме? Значи, зашто се задолжуваме за тоа што треба? За реформа во основното образование? Колку училишти има? 981 училиште во основното образование. Една листа не добивме на проекти кои што ќе бидат изведени. За да дадеме дискреционо право на Министерката, значи, за образование и наука, како ќе сакаме да ги имате листите и на училишта, и на градинки. Значи, се имате листа. Колку е направено и што све е предвидено? Се задолжува Министерството за финансии, а со средствата ќе располага единица за управување за проектот при Министерство за образование и наука. Да не влегуваме во детали. Левко, да, зошто од опозицијата избра повеќе да блокира, да поднесувам со амандмани илјадници или да блокира закони, наместо еве да се обиде да се договори за некои клучни? Јас не гледам да го блокираме. Клучни закони, да се... Како да е компромисот предавство во овој парламент, веќе со години наназад? Не, секојаш кога станува збор за важни закони, ние сме рекле дека ќе бидеме конструктивни. Секојаш кога станува збор за финансиска поддршка на граѓаните, секојаш кога станува збор за како ќе се потрошат парите или законите за здравствена заштита, секогаш сме биле конструктивна и ќе останеме конструктивна. Да, но требаше време да се договорите за интервенциот увоз на вакцините. И со предлог амандманите за ребалансот на буџетот и подоцна за буџетот и предлог амандманите за законот за попис, 26 амандмани. Тоа не е никакво блокирање. Секој од нив беше клучен и суштински. Што направи? Па ние не рековме дека го блокиравте законот за попис. Да, но да ве потсетам на илјадници амандмани. Да,
живот и ама имате јадници амандмани за други закони. Да, што сака да е протурка власта. Единствено го блокиравме, да, деловникот кој што тие се обидеа да го сменат. Само деловникот го блокиравте. Очигледно. Има цела листа на закони кои што се стојадници амандмани. Што сметаме и така ќе реагираме. Секогаш кога нема место за договор. Добро, па повеќе се закони, повеќе се закони кои ги блокираат. Кои што се политички интерес. Да, многу повеќе. Прашање и прашање, дозволете за вас, денеска се случи еден парадокс во собранието, и закон за да се продолжи рокот за откуп на тутунот поднесе ВМРО-ДПМН, поднесовте и вие. Да. Нели можевте да се договорите? Идентичен беше законот. Тој на ВМРО не помина бидејќи немате мнозинство, помина вашиот. Нели беше поедноставно кога веќе ист интересот или пак е поважно, знаете што, битката за гласот. Бидејќи тутунарите се тие што се важни. Тој закон прво беше, значи, првично во собраниска процедура влезе нашиот закон. Yes. Значи, од позицијата. А веднаш потоа, опозицијата го поднесе својот закон. Јавната расправа за состојбите значи, во тутунарството беше... Идентичен. Кога видоа дека ние... Да. Епа сега, што да ви кажа? Кога видоа дека ние го поднесуваме законот, веднаш направија и тие идентичен закон и го поднесува. Јас мислам дека колешката даде добро објаснување. Прво, добар ви е заклучокот, меѓутоа, тоа што побрза од власта да кажат ние први го поднесовме, не е тоа поентата. Поентата е да и се излезе во пресрет на луѓето, без разлика, целта е така без разлика кој прв го поднел. Меѓутоа, еве, гледаме во каква, да речеме, политизирана ситуација е донесено нашето општество и како не знаеме да се договориме за најважните работи. Дури кога имате и став, не, а како да ги споиме законите, па тоа не е компилација, истиот закон. Не може битно да знаете што да помогнете. Ја сакам да, значи ние сме немате доблести. Или вие можевте да го подржите. Извинете, ние сме имале доблест. И знаете кога сме имале? Не е закажана се уште комисијата за земјоделие по нивниот закон. Ако и законот треба само да го изгласате, значи јас само ќе ви кажам, ако некој нема доблест, тоа сте вие. Ние сме имале доблест и сме го покажале со амандмани каде што сме правеле, значи, вашиот амандман, нашиот амандман, заедничка расправа и сме правеле компилации. Зато што имаме конструктивни амандмани. И да биде, да не биде ни од вас, ни од нас, ај ќе го направиме комисиски. Ма тоа сме го правиле ние. Вие никогаш до сега не сте го направиле тоа. Значи, бидете честни и одговорете. Дали некој, значи, постојат записи. И сега мислам, ја не ве разбирам, стварно не ве разбирам. Да, точно е тоа што кажа колешката, дека кога ќе дојдат, секогаш имате една тенденција, кога ќе дојдат амандманите на опозицијата, најчесто се одбиваат и ако е добар предлогот, подоцна се усвојуваат како ги нарекувате комисиски амандман, така е според деловникот. Не, јас не говорам за тоа. Не, на комисија. Да, но сепак прифаќаат, признавате дека се случува да се прифаќаат. Значи, прифаќаме ваши амандмани. Јас ова говорам во ситуација кога имаме идентични или слични амандмани и од СДСМ и од ВМРО. Сме знаеле за да не биде ај сегове, него да кажеме окей, ќе сплешиме и ќе направиме комисиски. Да. Ама тоа е, супер. И така треба да биде кога е навистина нешто добро. Например, во пакетот мерки на закони за финансиска подршка за исплата на плати, ние имавме амандмани со кои предложивме да биде променет. Не, веќе кажавте, така, да, така. Дека усвојува, но станува нејасно, можевте да се договорите и за законот за тутун и да го изгласате. Пробано е да се... Пауза за реклами, па се враќаме на дебатата. Гледате Топ Тема, продолжуваме со дебатата со пратениците од како денеска беше изгласана доверба на владата. Господин Левков, денеска вие поднесовте и предлог закон за поништување на попис. За престанување на важење на законот за попис. Зошто? Затоа што законот за попис беше донесен во една, ја како што ви објаснив, целосно нетранспарентна постапка. Беше поднесен, ние само што интервениравме со амандмани, ние поднесовме 26, мислам дека од Алијансата имаше 11 предложени амандмани, истиот беше повлечен, потоа предложен со европско знаменце, нашите предлози беа суштински,
И знаете, законите со европско знаменце одат на брза лента без никаква дискусија, без дебата, без добро, да направиме национален консензус. Како беше донесен, но што ви е целта? Така е, влегуваме во еден попис. Овој предлог закон бидејќи им препорачувате на граѓаните да продолжат да се регистрира, да не го бойкотираат. Влегуваме во еден некредибилен подпис затоа што немаме поддршка од целото општество, немаме поддршка, не изградивме консензус. Ние тргнавме со една граѓанска иницијатива за собирање подписи, почнавме да собираме 100.000 подписи и во ниту еден момент не било во игра бойкот на пописот. Меѓутоа, ние објаснивме дека имаме сериозни сомнежи во легитимноста на тој попис. И еве сега, првите денови со пуштање на електронската апликација за попишување на граѓаните во странство, излезе дека она што сме го зборувале, сме биле во право. Да, во меѓувреме повикавме, ја повикавме диаспората да се попише. Се организира еден попис кој што власта сака да го протурка, да речеме, на една мала врата. Државниот завод за статистика го започна без кампања, без да ги извести нашите во странство. Никој не се известен. Луѓето не знаат на која... Немаше кампања. Не знаат на која апликација да се најават, не знаат како да ја користат. Гледавме многу пропусти. Самата апликација нема никакви чекори за верификација. Вчера во емисија и директорот... Тоа од како почна од понеделникот, вие законом го подготвувате предходно, сега не ги кажувате. Апсолутно, во јануари беше аргументите сега што почна. Што сакате со овој закон да прекине ова попишување, да не почне попишување? Нашиот предлог е следен. Односно да биде усвоен законот за престанување на важење за законот за попис, да ги увидиме сите недостатоци, да седнеме да изработиме еден квалитетен текст на законот и да направиме еден кредибилен закон како, во кој што сите ќе веруваме. Како до сега не сте успеале, како сега ќе ви? Сега ви кажав како ќе успееме кога законот беше ставен со европско знаменце и не беше усвоен ниту еден амандман. Беше оневозможена дискусијата и интервенцијата. Имаме една дебата во декември каде што сите пратеници исто беа гости. Призна дека предходно минатата година имаше дебати за подписот, не е фактот. Да, може да има по емисии, меѓутоа клучната дебата е во собрание. И вие се придруживте, практично го сте против прекинување на пописот. Виде се, за пописот ја и на почетокот нешто кажам, дека ние бехме одлучувачки фактор што пописот, закон за попис е донес. Дури еден наш колега еднаш, значи, сигурно не очекувал тој да ние гласаме, значи реплицираше на еден мој говор, велеше ние не го прифатите. Ја му реков, треба да видите во реалноста, значи сте грешка. Да. Што сакам да кажам? Вистина е дека ниеден наш амандман не се усвои за пописот. И тие амандмани и од нашите, не знам сега, и ВМРО поднесе, се разбира, ние имавме 11 амандмани што нема допирна точка со амандманите на ВМРО. Ние бевме консултирани со експерти од оваа област. Експерти од Хрватска и од Албанија, што ни даваа препораки исклучува експертски, професионални и, за жал, не се усвои ни еден амандман. Не дека не се усвои. Пазете, така се закажа дебатата во комисијата, да 5 до 12 ние бевме врзани да ги поднесеме амандманите, немавме време, од денес за утре се закажа. Добро, но на крај се ипак гласате. Не, што сакам да кажам, немаше ни интерес да се прочитат амандманите. Не можеш ти да усвоиш нешто без да го читаш. Едноставно, одговорот беше не се усвоева, пошто ако 12 почнува седницата, у 12 доставиле, нема шанса да се прочитат. Значи, дури представникот на влада не побара пауза за да ги прочита амандманите. Барем принципиемо дека изигра дека е вака е заинтересиран. Тоа е друга работа. Без оглед дека не се прифати ниеден наш амандман, ние сметаме дека ова е многу важен процес за државата, бидејќи 20 години имаме пропис и ние сме фактички смешна држава пред очите на светот, пред очите на Европа. Смешна држава, немаме попис. Зошто немаме попис? Значи, мора да се приврши овој процес. Ние, значи, затоа гласавме за законот на попис, сме крајно заинтересирани да пописот се одвива нормално. Дури, ние сметавме дека методологијата со законот треба да биде заедно да се носат, тоа не се прифати, меѓутоа и тоа излезе дека сме биле во право, бидејќи после донесувањето на законот имавме изјава од директор на Завод статистика дека нашите иселеници во странство нема да може да го запишат нивната етничка припадност. Ние остро реагиравме и тоа се коригираше.
Значи, еден поен што ефектиравме после нашата реакција. Друго нешто беше, во веб страницата на владата на Република Македонија стоеше дека лицата кои што живеат во Македонија ќе можат да ги попишуваат нивните блиски надвор од државата со придружување на идентификацијски документ. Ние повторно остро реагиравме дека не е логично и го натеравме фактички директорот на Заводот за статистика да излезе јавно и да побара извинување и да каже дека доволно е да се да изложи самоматично број. Добро, пописот, значи, пописот почна. Значи, пописот почна. Се согласувам дека има многу технички проблеми. Дури се прекошува и членот 34 од Законот за попис за употреба на јазиците, бидејќи секој кој што се попишува има потполно право да го искористи јазикот кој што го сака. Имаме случаи дека прашањето на албански јазик одговорите се принуди да дадат на македонски јазик. Во овие формулари онлайн. Ние денеска реагиравме и побаравме од Завод за статистика да интервенира. Тоа е факт. Е сега, ако сакате да поставите прашање дали ќе го поддржуваме барањето на ВМРО, ние имаме ставови дека има нерегуланост. Ние сме искажувале, јавно сме искажувале дека немаме доверба баш многу кон институцијата на системот, меѓутоа се разбира дека нема да го поддржиме овој предлог, бидејќи сме многу искрено и цврсто заинтересирани да овој процес се окончи, да еднаш и за секојаш да го елиминираме овој проблем. И се разбира, само дозволете ми 30 секунди да кажам што е главниот проблем за пописот. Главниот проблем на пописот е устаната категорија каде што албанскиот јазик го дефинира како јазик што го зборува 20% од населението. Да не беше ова дефиниција во Уставот на Република Македонија, пописот ќе беше еден свечен чин каде што секој граѓанин ќе можеше да ги искаже своите достигнувања во државата. Значи образовното достигнување, дека сум изградил куќа, дека сум долги години значи, нема да биде свечен значи, тоа е чин и затоа сме смешни. Бидејќи сме единствена држава во Македонија каде што албанскиот јазик се дефинира како јазик што го зборува 20% од населението. Значи ова треба да се реши за да имаме нормален попис и неполитизиран попис. За барањето на опозицијата. Макар што основното барање беше заради пандемијата, кога што се сеќаваме. Така, има многу недоследност. Вие истакнавте нешто што се појави дури сега. Ние имавме, ама што не се услови за тоа. Значи, како да ви кажам, повеќе пати сме говореле и веќе мислам да е дека во сега кога е почнат процесот на попис, значи донесен е законот, пописот е отпочнат и да ние говориме за тоа како дека бил со европско знаменце, дека бил на брзина донесен законот, дека не биле усвоени амандмани. Неточно е нешто од тоа. Значи, вака. Прво, навистина ми е жал што не можете, мислам, особено за ова зборам пратениците од ВМРО, не можат да се отрнат од овие ретроградни процеси. 20 години немаме попис. Конечно, а велиме попис. Вие го сметате ова за попис? Значи, пописот ќе се направи и отпочне согласно закон кој што е спреман долго време, во кој што учествувале експерти домашни и меѓународни, и за навистина треба да бидеме горди што конечно успеавме да пописот го преселиме во надлежност исклучива на по закон орган. Тоа е Државниот завод за статистика. А да не формираме паралелни комисии и други составени од вакви и онакви групи. Значи, пописот е статистичка операција и мора да биде статистичка пописот операција. Пописот во Македонија се сведе пописот на политичка операција. Затоа што некој имаше интерес да го... Јас се согласувам со колегата. Кој имаше интерес да го исполитизира? Јас ве молам, оставете ме да се доискажам. Јас не ве прекинав ниту вас, ниту колегата. Борет. И сега, значи, контрадикторност до крај. Многу е легитимно во процесот на носење на тој законот, инаку од март 2018 се спрема. Значи, ни случајно не е на брзина, но како иде во тој процес, деловнички, уставно, на носење на законот, легитимно се сметате дека не е добро, поднесувате амандмани, како што е легитимно дали ќе бидат усвоени или не. Не беа усвоени амандманите, донесени законот. Сега, вие велите, не ке собираме подписи за поништување. Да ве подсетам дека
Добар дел од амандманите беа да се одложи пописот за јуни, да се одложи за до година ради пандемијата, а вие во пандемија собирате подписи, а не сакате да го искористите правото што го имате по деловник, устав, за да поднесете вие како пратеници, вие можете и еден пратеник да поднесе. Па 44 пратеника поднесете. Зошто се криете? Апсолутно. Се криете? Како се криете, денеска ја поднесе. А ви треба, ви требаше подписи? Овој извештај од UNEC. Ви требаше, ви треба подписи. Јас само едно ќе ви кажам. Не, јас само едно ќе ви кажам. Го одложија пописот. Колку вакцини имате? А знаете кои држави го одложија пописот? Тие што има попис пред 10 години. А не кажете ми една држава што не молам, оставете ме да се доискажам и бидете парламентар. Колку време за одговор? Значи, не може да сама вие да бидеме публика. А значи, а ве слушам, едниот, ве слушам другиот, многу парламентарно. Значи, не постои држава, особено не на европско тло, која што 20 години немала попис. Препораките кои што се дадени, значи, ама тоа вие така мислите. Оставете го народот да оцени дали е попис или не. 100.000 граѓани ви дадоа попис. А што треба? 100.000. Не, чекайте. 100.000 дали попис. 100.000. Да. И за да и биде поништен. 100.000 да знаете дека ќе го следат. Знаете, ние нема. Ќе го следат. Знаете што? Не може. А вака сега да ви кажам. Али и Зоран Заев, не може Али Ахмети и Зоран Заев. Ние нема да се спуштиме на тоа ниво и да собереме 300.000 подписи. За правата на било кој во Македонија. На никој не можат да му бидат одземени стекнати за какви права. За какви одземање на стекнати права зборувате? Не може Али Ахмети и Зоран Заев на ваков начин да имаме договори. Вие се уште сакате да извртите работата. Еве, вие сте правни. Каков е тој врзан подпис? Имаме закон за организација и работа на државната управа. А зошто? Така, зошто да не биде врзан подпис? Според член 17 е управна организација. И членот 47, и 49, и 50. Директорот лично е одговорен. Значи, вака сега да ви кажам. Тоа не е намалува одговорноста. Ова е крунски доказ дека пописот во Македонија е политичка операција. Ма многу сте контрадикторни. Значи, одговорете еднашка на македонската јавност. Која е причината? Зошто не сакате попис во оваа држава? Сакаме, како не сакаме попис? А кога го сакате? Во следниот век? Како не сакаме попис? Во следниот век го сакате пописот? Како може Германија и Америка и Србија сите да ги одложат пописите? Тие имаат редовни пописи. Они имаат редовни пописи, колега. Значи, ова е непримерно. Фрижидерите ви се донација од Европа. Вакцините ви се донација од Србија. Апликацијата ви е донација од Бугарија. Мајте се. Добро, после што ви смета? Ај кажете што ви смета? Ви смета законот, одредбите? Еден чекор за верификација нема платформата. Еден чекор, еден чекор. Да, проблемот со платформата е да ме потсетам. Предвадена, откако ние како медиуми известивме причините, кога ги собиравте подписите, ова ништо не е. Ништо ова не беше па ги собираа подписите. Јас поменувате пандемијата како причина за одложување на пописот. Колку тимови треба да предлагате, споменавте, предлагате седница посветена на COVID-19 и мерки. Кога ги имаше тие обвинувања дека потребно е конструктивност, координаторот излезе на една седница и даде предлог. Дајте да ги собереме сите точки кои што се однесуваат на закони за измена, на закон за лекови, за јавно здравје, заштита од заразни болести, да ги ставиме на една седница, ќе ја наречеме ако треба COVID и ќе добиете присуство од сите 120 пратеници. Ја мислам дека вие предлагате закони. Но ако зборуваме за пандемијата и кризата и последиците, дали е можно да се договорите како власт и опозиција да се изгласа тебе петиот пакет мерки за помош на граѓаните кои се како не кои се погодени од кризата? Ќе ги чекаме на комисија. Па не можно ли се надевам дека до сега еве јас го дадов законот за тутун, што за жал идентичен закон има. Ама за жал ние значи вчера дискутиравме за закон од четвртиот пакет мерки. Јас на вистина се надевам дека за петиот пакет мерки нема да дискутираме во мај. Најважната мерка од сите, најважната мерка е вакцинацијата.
имунизацијата. Значи, јас се согласувам дека вакцинацијата, и нема човек што не се согласува дека е многу важна. Затоа вие на нула. Но многу добро знаете дека со пристигнувањето на вакцините во државите, не е само Македонија дека кубори, преку 150 држави во светот немаат се уште... Како му го вратиле авансот? Според закон за облигации, како му го вратиле авансот? Може. Може? Може. Зошто облигација може? Е се. Ако има согласност на двете страни или ако нема согласност, па го вратиле. Па и постои еднострано раскинување на договор. Па, може еднострано некој да ви го раскине договорот, ќе ви го врати авансот и тоа е тоа. Но премиерот вели дека договорот не е... ова беше, мислам, реторичко прашање, реторички одговор. Но, да, но зошто и како, јас колку што знам, не е да раскинат договор, но тоа прашање не можам да ви одговорам. Што видна со изјавата на српската премиерка господја Брнавич, нели таа изјави пред да премиерот на Србија ги донесе со помпозитет вакцините во граничниот... кај границата и нашиот премиер да го пречека помпозно за една кутија вакцини, Брнавич изјави, даде јавна изјава, дека Македонија добила вакцини, меѓутоа тие се илегални, поради тоа што нема протокол и така натаму, поради што нема договор. Испаѓа, владата не го негираше, ниту него фактички не контрираше, ниту не го потврди тоа. Меѓутоа има два можности тука, две можности. Првата можност е дека српската премиерка излажала. Зошто нашата влада не излегла со протестна нота, поради која што таа го зборува невистина? Така? Не излажала. Второ, кажува вистината. Значи, ако не станува збор за нелегал... Кај јавниот правобранител да поднесе истрага, да, како но... дошле тие вакцини? Значи, ова се дезинформација. Ги одложија и една недава. Проблем. Прво, значи, не може да стане збор за нелегална набавка на вакцини временова. Вие, значи, јас сум парламентарен попреска. Па не може, да, се извинувам. Во ниту еден момент не ме прекина. Веќе сме на крај, сосема, само да ви кажам. Добро, тога не правиме ние монолог се. Зове да испадна повише како монолог. Не, ја мислам дека сите имавте подеднакво, плюс сте двајца пратеници од опозицијата, а имам ме еден представник на мнозинството, така да мислам дека не дошло представникот Дуи, се погрижив да имате подеднакво право. Ќе бидеме на секој го гледа дека малку зборува. Жан Моне, процесот треба да почне, што треба да се постигне со делуникот? Па тоа е всушност процес кој што е отпочнат, нели, од претходниот состав и всушност сега продолжуваме со процесот. И имавме веќе понеделникот првиот работен состанок затоа што фактички таа група ја предводи претставателот на собранието Тала Џафери. И од сите пратинички групи има номинирано пратиници кои што ќе работат на процесот и ние се договоривме за методологијата за работа со тоа што на 15 март ќе го имаме вториот состанок, бидејќи се остави да сите пратиници, они кои што не учествувале, се запознаат со она што е досега постигнато и да видиме за првите 4 глави. Што е клучната промена на делумникот? Клучните работи кои што треба да бидат промена во деловникот за работа е начинот на избегнување, тоа е конститутивната седница, потоа начинот на избор на председател на собранието, потоа календарот на собранието. Значи, има повеќе работи кои што треба да ги видиме, скратените, значи можда дефинирање на она што значи скратена постапка, закони по скратена постапка, итна постапка и така натаму, значи работи кои што навистина ќе значат поефикасно работење на седниците, да стана дел од деловникот, би можело да биде дискутирано. Значи, јас ако ме прашувате лично, јас би сакала да станат дел, затоа што
прво се на сите се надеваме дека ова ќе заврши ова пандемија, но ние не можеме да знаеме во иднина што може да се случи. И мислам дека е многу важно да се осигураме да собранието во било кои услови може да работи, бидејќи знаете доволно е, не дај Боже, нешто може да се деси со зградата, може да се деси на крај, дали очигледно пандемијата, втор, трет бран, вие и самите велите, дали може да го промените, вие бевте против онлайн функционирање? Ние наместо да се справуваме со пандемијата и 2021 ја дочекуваме со желба за измена на деловникот со кој што ќе можеме да работиме онлайн. Додека цела Европа се вакцинираат, настојуваме да се вратиме во нормала, ние ќе се враќаме на работење онлайн. Зошто? Повторно се покрие немањето на... Мене ми е жал, дури и таму каде што има вакцинација. Мене ми е жал што процесот... Навистина жалам што процесот жанмо не го сведовте, ама не, мислам го сведовте на... Календарот на активности навистина е важен. Еве гледаме што се случи во одиме. Значи, ВМРО ДПМН и НАТАМО е против онлайн функционирање на собранието. Да, останува, меѓутоа треба некој работа. Иако не знаеме до кога, дури со вакциниве, колку може да трае целата пандемија. Ние немаме вакцини, така да... ќе следиме што е случува во светот со вакцинацијата. Независно од тоа, што мислите вие за онлайн и вие бевте против? Се разбира дека сме против за онлайн седници, меѓутоа тоа и не засега многу, пошто во државата има многу побитни и поголеми проблеми. Имаме случајот со Монструм, што не се чепна тука. Да, но... Имаме случај, значи, искрење на бегство на бившиот, на Мијалков и така натаму. Имаме случај со коруптивни афери во државата, кои што немаат крај, така натаму и така натаму. Овие се побитни проблеми. Значи, ова онлайн седница, не знам што, тие се дефокусирани од реалните проблеми во јавността. Но вие сте пратиници во собранието и вас ве прашаат. Дали може само една реченица? Значи, тоа, фактички, ние не чепваме ништо. Значи, коруптивни афери, значи, нефункционални на судството. Дали, ако не ви функционира собранието, тоа значи ја немате најважната контрола на извршната власт. Не ве разбирам. Да, состава со осудување. И сами бејаме, колку закони чека. Младеница се затвораат заради протестите. Протестот беше мирен. Полиција да ги провоцира. Значи, демонстрантите, значи, протести. Па тоа е, се реални проблеми. Значи, тоа е дефокусирање од реалните проблеми. Толку проблеми има од државата. Колега, ни тој е реален проблем. Не може да биде решен ако не работи со собранието. Не зборуваме за рамните проблеми, тука да ги изнесувате. Овде мора да завршиме дебатата. Ако не работи собранието, нито еден проблем нема да биде решен. Навистина го пречекоривме времето. Ви благодарам за учеството во вечерашната топ тема. Тука е крајот на емисијата. Останете на Тилма, имајте убав вечер.